Зголемениот број на пациенти заболени со коронавирусот имплицира зголемување на бројот на заболен медицински персонал и покрај максималните напори и целосно почитување на протоколите, скафандерите и целокупната заштитна опрема на медицинските лица кои работат директно со заболени од кобниот вирус не ги заштити од зараза. Денес е потврдена заразата со COVID-19 кај уште еден лекар, неврохирург, кој на Штипското инфективно одделение, почитувајќи ја Хипократовата заклетва, постојано работел на испомош. Недостигот на кадар на инфективното одделение ги ротира лекарите од останатите служби да дежураат при зголемен прилив на пациенти. Позитивен на COVID-19 од денес е уште еден болничар, кој пожртвувано работел како постојана помош на инфектолозите. На инфективното одделение во моментот се лекуваат 40 заболени од коронавирусот. Одделението кубури со кадар, од тројцата инфектолози еден е инфициран, а веќе трета недела не е на своето работно место. Од денес, освен лекарот неврохирург и болничарот, во изолација се уште четири лица. Состојбата на Штипскиот клинички центар е загрижувачка кога станува збор за ангажман на соодветен медицински лекарски персонал. Според доктор Ален Георгиев, вистина е дека Штипскиот клинички центар се соочува со проблеми поради малиот број на лекари. Инфектолозите се преоптоварени, но самопожртвувани во својата работа. Тоа допринесува болницата и инфективното одделение и денес во целост да функционираат нормално.